1750. Ah ouais. Les plus vieilles maisons attestées, c'est 1300. C'est chez Christophe Manger la plus vieille. Значи най-старите кучи са от 1300 години. 300. Et c'était déjà habité От avant. 13 век, значи. 1750 година е правен овој објект тука, тоа е значи ресторант. Ресторант е пред тоа се обечник на селото. Како ќе му дојде кај тополите? Кај нас имаме две, Да. кај двете липи или кај... Пошто има топола. И сега тука може да видите, значи има тие стари пасажи, за да се слезе од тука, се слезе до езерото. Това е просто езеро. Да. Тия пасажи. Тука, значи, спешно. Премен пасаж му доаѓа. Да. За да се слезе, тука се веќе не може. Вековни истории. Се одржува се. La particularité de Saint-Saphorin, c'est ses ruelles avec ses passages. On va passer par là. Представи това ще ви го нека, значи, историјата што е нешто што е специјално за селото е, сите тие патици направили со коста. Là, dans toutes les maisons, il y avait des pressoirs, il y avait des gens. Et encore, là, il y en a un. А тук има и атмосферска канализация, виж. Значи на времето е правено. Вече пред малко, значи, тук имало сега нема, не се толку, сега се 23 виньорони и лозари, пред тоа се биле повече. Сега вече нека има доста стари пресуари, стар начин на прес. Très bon. Très bien. Ça, c'est la ruelle romaine. À l'époque, c'était le seul passage. Il n'y avait pas les rues en haut. C'était Ouais. le seul passage. Il fallait monter là et redescendre de l'autre côté. Et bah, on a symbolisé la ruelle romaine comme les roues des chars romains. avec Ouais. ça. Et au Moyen-Âge, Saint-Saphorin était une ville dans le sens où elle était fermée. Il y avait la porte de Vevey qui existe encore. La porte de Lausanne n'existe plus. Et ils avaient le droit de faire payer le passage. C'est considéré comme une ville. Плачало се на време. Е сега, значи, тоа е бил првиот пат за влез и излез во селото. Од тука Имало најпрво. врата тука доле, селото било затворено. И секој што ќе сакал да помине, значи, како што беа кај нас тие старите железни коли со железните линија, колку било широко, тие го означува патот кај што иделе тркалата на колите. Сите тие што сакале да транзитираат за поминат тука, не плаќале такса. Значи, по згорна страна, ги немало другите патишта, тие си един пат што биде единствен пат. И затоа после тие се мали патици горе за да може да... He told us that long ago this was the only way to go to the mountains and they were You had to Make go this up and route. then down the other side. The other road is Chemin Neuf, New Way. It's from 20th century. Et là, dans toutes les maisons, il y a des pressoirs et des caves, et il y avait des animaux, il y a du bétail. Probablement de ce côté-là, c'était les écuries, on en verra d'autres. Et il y a eu des vaches au village jusque dans les années 60. 64. Voilà. Значи, како што реков, Леска имало стари пресуари, начин на пресување и луѓето живееле исто со стока. Имале крави, повеќе имале крави и за работа и за влечење. Тука веќе бил шталот, например, кај што чувале крави. А луѓето живеат на погреби. Là, il y avait aussi toutes les maisons, presque toutes, ont le... Ben, tu vois, là, ça c'était pour monter le foin. Ils avaient des poulies, ils montaient le foin, ou le bois, ou le... Tu vois ça dans toutes les fermes, hein, dans toutes les maisons. Значи, горе што се гледа, има уште ден денеска на фармите, како што велиме кај нас плевно, со на макара, го дигале сеното горе, или дрва, или се што имале потреба. Сено слама, тука, со макара,
и да го качат горе. Значи тоа е било фарма, куќа, доле стоката, има доста тука во Швајцарија, продукти, некои што храна. стоката е била доле и со самото ѓубре куќата се загрева, а тие се на спрато. Тоа го имам Искористувале доста, се. да, така. Тоа го имам видено доста тука во Швајцарија. Има еден музеј Баненберг, таму ги има представено сите тие фарми и на има објаснувано како што како. Значи доле било кошара, живеалиште, најгоре се чували пак храна за стоката. Самото село е доста познато, село Швајцарија, како најтуристичко место на визитирано туристи. Како село? Тие таа стара градба има Старата доста, архитектура. да, доста Јапонија, 1300 година. доста од Азија, да кажеме Јапонија, Кина. Тука секој месец Мира туристи. Малку тебе те подсетува на село град таму кај тврдината. Па да, секако. Само Како што реков, сето тоа малку ми ја враќа таа носталгија да се топло. И сега тука е, кај што се стана, еве горе се гледа, како е, на кој начин. тоа што го кажавте. Maison de Saint-Symphorien. La tour, là. Аха. Како се е дигало сеното, тоа е Значи, тоа била најмалата куќа во селото. на времето. C'est juste ça, hein. Voilà. 3 mètres sur 3. Voilà. 3 метра на 3, тесна и горе. Е, сега горе било хлебна, доле се, како што реков, стоката, горе живеели. Така. Грејењето Тоа е тука. зачувано исто. Браво. Секоја чест. Лучот си постои во село Зловци има еден сличен клуч за црквата. Сега, значи, вака, сето тоа е заведено во УНЕСКО. И да сака да има некоја промена, или ако е спршено, ќе се поправи или мора да биде Како на што било. истиот стил. Сето тоа мора да остане како што било. Сенсафоро е протектед е ЮНЕСКО. Oui, oui. Toute la zone. Toute la Toute la zone. zone du vignoble. Le vignoble et les villages. And everything what we see is original. Sorry? Everything what we see is like the way it was a long time ago. You have to make original or, Or yeah, but sanation. with a good feeling of This history. is original. Yeah. Ça, c'était probablement, c'était une écurie. Voilà. Là, ici aussi. Là, t'avais la fontaine pour les animaux. Чешмите за вода, за стоката за пиење. Како што рекол, значи тука било кошара, тука било кошара исто. Така. T'es jamais venu là? Ah, mais faut que je vous fasse une visite à tout le village une fois. Il faut, Et après, c'est magique. La petite croix en Grèce ou. Вау. Нesse колку си ти да кажеш, là où j'ai passé, il y a quelques endroits où j'ai passé, mais Право на езеро. Voilà, quand je vous disais que on voyait sur les images en bas les maisons puis les vignes devant, ça c'était les dernières maisons là. Devant il y avait des vignes. Ces maisons-là datent du 19e. За тоа Значи, растение не, друго кажувам. Значи, тој е бил последниот зид, како што рекоме преска, додека било у селото. Последниот зид од селото, сето тоа е после тоа е градено. после градено. Порано нема, за да не го поплави. Да, е така. Кој е било таа поплава, значи тука е дојдено, за да те врати назад. Тоа е најпрвиот брамен зид. Рекол се. Да, Сансафоро има околу 400 жители. Alors, Saint-Symphorien c'est reconnu comme un village typiquement vigneron.
Mais malheureusement, il n'y a plus qu'un vigneron professionnel au village. Donc, le Bernard Chevalet. Là, il y avait un pressoir. Là, il y avait 2 caves, un vigneron. Moi, j'ai connu qu'il y avait 9 vignerons au village dans les années 80. Il n'y en a plus qu'un professionnel. Значи селото Сансефор е запознаено и заведено, познато како село на лозарите. На времето имало од 9-10 лозари тука во селото, до 80-те години. Сега е само еден професионалец, има некако 20 се помали лозари. Има што се надвор од селото и некој во селото. И затоа ја носи таа апелација Сансефор. Habitants pensionnautes avec en haut. Ah, Au d'accord. bourg, il y en a 250, je pense. Комуната Сансефор се 400 жители, а инаку тука само во селото се 260. Значи, пошто самото село продолжува доста погоре. Затоа стариот начин на преса. Voilà, les Това pressoirs, значи кога се е пресувала. pressoirs traditionnels, mais ils sont déjà modernes. Parce que auparavant, il n'y avait que ça. Il n'y avait pas la partie là. Et puis c'était que la force d'homme. Et puis après, il y avait la corde avec, on roulait, on tirait avec la corde comme ça. Et puis ça a été fait dans les années 50. C'est des pressoirs. En 1950, c'est des pressoirs modernes. Значи, стар тип на пресоар, што е било на старо време, тука има малку модерација направено со хидравлична пумпа. А пред тоа е, како што рече, со сила на човек. И има еден друг систем, ортома, што е врзана и на самото стегање на ортомата и тука помага да се ствара повеќе фокусот. Како што се гледа тука дрвата тие се полни, се редат тие дрва се укрестамуваат, се прекрстатуваат и се гледа. Значи, On peut venir là parce que c'est particulier là. излегува и тука доле се гледа испод масата каде што излегува. Излегува и после се со пумпи се уноси во бочки. C'est comme chez toi, mais chez toi il n'a pas ça. Non, не да па. Il a que, c'était que à force d'homme. Притисок или? Не, сака да каже кај мене горе што е, дека зградата е само, ја нема пумпата, се е на стварно на стариот начин на Vous voulez mettre là, bien le carnotse. Перфектаменте. Как може? Самата маса е направена од врата или од еден дел од некоја стара бочва. Дрвена бочва кај што се чувало виното. Какво вино е ова? What the kind of the wine? Ено, виното Voilà. De laquelle ane est la... Alors, Saint-Saphorin, les vignes, la récolte de la commune, spécialité d'ici, le raisin particulier qui est le chasselas, qui est originaire de chez nous. On en trouve aussi ailleurs, souvent comme raisin de table, mais c'est originaire d'ici. Значи, самата општина има, ја ве комбија во заве, 2 хектар? 1 hectare et demi. Има околу хектар и пол На самата општина си. на самата општина што е грозје, бело и црвено. Сорта на грозјето е шасла, тоа е оригинално тука, што особено Швајцарија што доста се употребува. Се наоѓа и на други места и тука особено Швајцарија таа сорта се употребува, како што е кај нас, да кажеме, Врана или Мерлот има милиони други на. Santé, santé. Санте. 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 На здравје. Шуваш ми ги мирис. C'est une particularité, c'est qu'il ne passe pas la soif, il l'entretient. Tu as toujours envie d'en boire. Значи, ова сорта на вино, шасла, вика не дава да бидеш жеден, него
да оженеш, него ти бара, ti dava Sprijine. je m'excuse, t'as dit ça donne pas ou... Il passe pas la soif. Ah, voilà. T'as toujours Не, soif, не t'as апомнил, toujours envie voilà. de boire. Сака да кажа дека не ти дава да бидеш жеден и ти дава желба секој пат да пиеш и повечко да... Значи не е яко. Не дава никако да не си жеден, да не бъде... Et là, le Carnot C, c'est ces petits endroits dans les maisons, dans les caves, où à une époque se faisait aussi la politique et les affaires. Et on dit que ce qui se dit dans le Carnot C ne sort pas du Carnot C. Много Бог мерси. Значи, сега ще рече, у секоја куќа, скоро си го има, како кај нас мала просторија подрум, визба, и тука што се одржували разговор, политички разговори и се. Тука, така просторија. Така, и како има изрека, се што ќе се каже тука и да остане. Et ça, c'est un très bon Carnot C parce que tu n'as pas de réseau, zéro service. Voilà. Tu vois? Ah, ok, voilà. Il n'y a pas de... C'est même pas connecté à Internet. Не. Приключено в интернет не може да те најде. А, нема интернет. Што е Интересно. затворено. Va, chèvre, pinot. Значи, од сите 4 комуни. Тука ни направи на слик. Come here to... Bonjour. C'est Okay. Thank you very much. Merci. Thank you very much. Merci. Merci beaucoup. Have a good time in Switzerland. Si t'as le temps, tu passes ce soir, je regarde. Ouais, je vais regarder. Je pense. Même avec ta femme. Thank you.